Карактеристичниот символ за Велигден, јајцето, е храна која спаѓа во еден од најздравите прехрамбени продукти, секако доколку се јаде умерено. Во јајцето се содржат сите осум есенцијални аминокиселини неопходни за организмот, кои тој самостојно не може да ги произведе. Освен ова, јајцето ги содржи витамините B2, B6, B12, D, А и Е, додека од минералите е богато со селен, цинк, железо и бакар. Богатиот нутритивен состав, но и реално ниските цени, јајцето го прави еден од најкористените производи на нашата трпеза. Убаво е, јајцето е здраво бе, убаво е за јадење. Па повише варени. Да, варени. Пржени, ама варени поубаво. Салата и варени, секако ги употребуваме. Ова го потврдуваат и трговците кои муштерии имаат редовно, особено пред Велигден. Па, прометот беше повеќе во среда и вторник, отколку денеска. Сепак, кога во прашање се јајцата, треба внимателно, зашто тие во големи количини не се препорачуваат. Едно јајце во себе содржи 78 калории и 212 милиграми холестерол. Оние што нив ги продаваат, имаат едноставна споредба за калориската вредност на јајцето. Може да се мери со табла јајца со кило месо. Поради ова, нутриционистите препорачуваат по едно јајце на ден. Така ќе ги искористите неговите хранливи вредности, а нема да го оптеретите организмот со вишокот на масноти и холестерол.